Започната е сезоната на зимници, како и периодот на јапонско јаболко, мушмула и тиква. Побарувачката се движи различно во зависност од производот и цената. Гужвата на пазарот во општина Штип, како што можевме да забележиме од нашата посета, беше намалена, но сепак не до толку да биде сведена на минимум. Со направената анкета дознавме дека корона пандемијата и влијаа и не. Сепак мора да се јаде и да се купи свежо овошје и зеленчук. Народот допаѓа што е слабо иде. Еве, една гајба сам продал, 20 тикви. Балката и она не иде, што да правиме? Слабо. Слабо, народот исплашен сега од короната и слабо излават и на пазар, види, пазар нема. Нешто дали многу е мала, дали народ нема, дали иселено повеќе или младите што треба да јадат ги нема. Многу е мала. За други пак побарувачката е задоволителна. Со оглед на фактот дека се наоѓаме во време на пандемија, не е лоша како што ни кажаа продавачите. Купуваат, да, да. Многу убава е. Познава се, види Велец, има зелен, многу убава е. Јадат. Мавруска са за Варвара земат. Има, има, добро е. Сега е добра. Цената е 30 и 20, зависи која сорта е. А добра е продажбата. Сеа е сезона и потражња има. Цената на јапонското јаболко се движи околу 20 до 30 денари по килограм. Тиквата исто така околу 20 денари за килограм, а зелката држи 18 денари за килограм. Пред се станува збор за здрава и незагадена храна, а периодот на зимници и салати е во полн тек, па се очекува добра побарувачка.